Човекот што повеќе од една година ми влегува насилно или скришум, ме злоставува на секој можен начин, крши по дома, ми става нож под грло, ми се заканува с убиство и е во состојба да го изврши. Со овие зборови, Скопјанката Емилија на социјалните мрежи обелоденува дека е злоставувана од својот партнер. Според информации на телевизија 24, инцидентот се случил во вечерните часови. Во текот на денот искази се земени од неа и од посочениот кој таа го обвинува за насилство. На терен, освен полиција од СВР Скопје, се и од Центарот за социјални работи. МВР го потврдува случајот и вела дека е реагирано веднаш, а на Емилија и било посочено дека во секој момент надлежните институции и се достапни за секаков вид на помош. Од страна на Центарот за социјални работи на ЕГ и е понудено сместување во шелтер центар, кој е одбиен од страна на ЕГ. Следен чекор е ЕГ, чија согласност се очекува заедно со Центарот за социјални работи да покрене постапка за изрекување времени мерки пред надлежен суд. Од МВР информираа дека ќе поднесат соодветна пријава против 38-годишниот маж. Во својот исказ на социјалните мрежи Емилија потврдува дека полицијата интервенирала и во вечерните часови го спасила животот, но сепак повикува надлежните да постапат во незиниот случај. Емилија сведочи дека насилство се случува подолг период. Според нашите информации, релацијата веќе подолго време била под притисок и сокавги. Се разболев, тотално попуштив психички. Ке извадам лекарско и ке го тужам. Никогаш немало да верувам дека такви луѓе постојат. Ни на сон, ни на филм не сум верувала. Ова е неиздржливо. Недоверба во институциите и страф од насилникот се дел од клучните проблеми за непријавување семејно насилство од страна на жртвите, сметаат дел од експертите. Кога една жена ќе пријави насилство, а првично мора да се направи процена на ризик, соодветно санкционирање и остранување на сторителот или пак обезбедување на неизена заштита во смисла на безбедно живеалиште. Според податоците на Министерството за внатрешни работи во претходната 2020 година има вкупно 1052 жртви на кривични дела во семејно насилство, 560 жртви на прекршоци и 3839 жртви на поплаки со семејно насилство.